Вие школувате токму кадри кои утре треба да раководат, да управуваат со банки, со разни македонски фирми, нови фирми, стари приватизирани и слично. Вадиме ли кадри? Што е важно за еден добар менаджер? Се надеваме дека вадиме. Добро, ние сме задоволни, до сега имаме просек, значи 96% од дипломираните во рок од 6 месеци добиле работа во струка. Тоа значи дека сме направиле диференција во однос на другите школи, дека се препознава неков квалитет што произлегува тука. MBA програмата што имаме, значи е апсолутно нема сериозна македонска компанија, значи од сите трите големи телеком оператори, најголемите банки, Алколоид, Реплек, Мак Петро, значи сите поголеми фирми, отприлика нивните Сивус, да не ги заборам, доста од невладиниот сектор, значи ги праќаат нивните, да речеме, она, професионалци и джуниор менеджмент левел ги праќаат кај нас, така да тоа отприлика полека почиња се препознава како еден заштитен знак во делот на бизнесот. Кои се правилата за еден добар? Има ли правила или мотив за еден добар менеджер? Па добро, ние се обидуваме да создадеме професионалец, кога ќе заврши кај нас да биде добар професионалец, а потоа зависи пред се од... Потоа се обидуваме на факултет и се разбира на постдипломски да ги научиме како од професионалци да станат лидери, што е битна трансформација. Па правила веројатно нема. Битни се се разбира. Прво, технички знаења, концептуални знаења, силен капацитет за комуникација и создавање на мрежа на пријатели и се разбира персоналните особини, емоционална интелигенција, стабилност, посветност на работата и на крај на сето тоа многу, многу, многу работа за да се дојде до вистинската приказна. Може ли да прашам какво образование имаме? Еве, има голема конкуренција сега во нашиот образовен систем. Ако се вели дека на приватните универзитети плати, ке си дојдеш до дипломата, тоа не ве ни прашувам дали е така или не, знам дека обратно ке кажете, но пак исто така и во државните универзитети се вели, ако знаеш кому да платиш и колку да платиш, брзо ќе дојдеш до диплома. Дали тоа се уште стои као? Се вори, па, добро, сега, за другите не би говорил, не знам што да кажам, веројатно има и тука и таму по некои негативни искуства. Што можам да кажам дека е нашата филозофија, значи од почетокот пред 5 години, кога имавме многу мал број на студенти, се разбира, пошто бевме во почеток, ние инсистираме на една политика, а тоа дека кај нас се плаќа определен надомест за услугата која што се пружа, услугата е квалитетно образование, а не добивање диплома. Каде ги наоѓате вашите професори? Како ги мотивирате да дојдат да предаваат во Македонија? Па добро, тоа ни е втора компетитивна предност, да речеме, најголемиот дел од нив се професионалци истакнати во својата струка кои што во меѓувреме се стекнале со научни титули, зборам за професор Тома Неновски, кој што беше истакнат во банкарството, професор Геко Евгений Зографски, кој што беше долго време директор на Берзата, еве сега ни се приключи Стево Пендаровски како доцент, што предходно беше во кабинетот на предходниот и на исто така предходниот председател. Значи, збориме во најголем дел на професионалци во своите области кои што се стекнале со титули и некаде 30%, околу 35% се значи од студентите да држи. Имаме една дисперзија нели на високото, на државното високо образование. Дали стануваме мегаломани ние за се имаме еве многу телевизии, многу весници, многу приватни универзитети? Многу а малку. Така? Па добро, целиот концепт на Болонската декларација е малку омасовување на нивото на образование. И тука искрено бидам морам целосно се согласам со политиката на владата дека во Македонија треба да се подигне, пошто ако видите структурата на невработеноста, сега не ги знам точно процентите, меѓутоа мислам дека преку 2/3 немаат дури ни основно училиште. Значи тоа е работна сила што не е за квалификуване за 21 век. Болонската цела декларација и цел тој концепт де факто се базира на потребата на многу богатите земји, пред се зборам за скандинавските земји, кои што едноставно нема доволен број на луѓе што одат до универзитети, од причина што и со средно училиште може да се живеат многу комотно и не ги... Дори и овие социјал-демократски модели што не ги развива, па платјаат многу доколку сте невработени и така, дури сте невработени и се живеете многу убаво и онда зашто да учите. Така да целиот концепт е базиран на тие така наречени 3+2 години и се разбира мобилност и некаков еднаква верификација на програмите, бидејќи се смета дека повеќе луѓе ќе бидат заинтересирани да завршат некако 3-годишно образование со кое што може да бидат секторски раководители, погонски инженери и така натаму, а некои 20-30% од нив ќе продолжат да ќе завршат 5-годишно образование, па ќе бидат суди, директори на банки, генерални менеджери во фирми и така натаму.
И тоа е отприлика концептот на Болонја, на секој 150 до 250 или луѓе да има по еден мал универзитет за овие така наречени liberal arts and science, значи обштествени науки, па на секој милион да има помалце додаток со технички науки, па над 2-2,5 милиони да се додадат медицински науки, значи се враќаме на почењето од причина, па некаде на 5 до 10 милиони да има по едно што е веќе за по-софистицирани работи, како што се не знам, молекулна биологија, генетика, фатонска физика и така натаму. Така да, тој аспект, мислам дека одиме во прав, почнавме во прав, во вистински правец, сега колку тоа како ќе профункционира, колку тоа ќе произведе квалитет, а не само квантитет, тоа ќе видиме. Мислам, ќе покаже блиската иднина, тоа е таа. Деново во Скопје се представија француско-македонските масони. Дали се тоа луѓе кои раководат со светот од сенка? Веројатно не, иначе ако некој раководеше генерално со светот, веројатно ќе беше поуредено место за живење. Моите информации се дека генерално масонеријата е добротворна организација со некаква историска